Родителите на децата кои ги изгубија животите во пожарот во дискотеката Пулс денеска излегоа на едночасовна блокада од 15:15 до 16:15 часот на кружниот тек во центарот на Кочани. Блокадата според нив е логична последица и револт поради изјавите на адвокатите на обвинетите дека судскиот процес против нив може да трае од 10 до 15 години. Оваа изјава е срамна и понижувачка за семејствата чии деца ги загубија животите во трагедијата. Таквите зборови звучат како обид да се подготви јавноста за бавно одолговлечување и заборавање. Ние тоа нема да го дозволиме. Нашите деца не се бројки во предмет. Тоа се човечки животи згаснати поради туѓа негрижа и неодговорност. Секој ден без правда е нова рана за нас. Животот на едно дете вреди многу повеќе од нечии интереси и адвокатски игри, порачаа родителите. Судот да се доекипира со потребните судии и судски соработници, за да не се одолговлекува процесот поради недостаток на ресурси. Рочиштата да добијат приоритет и постојано темпо со цел постапката да тече непопречено и без непотребни одолжувања. Јавно и транспарентно следење на сите процесни активности за да нема сомнежи, манипулација и скриени бавења. Ние нема да чекаме 15 години за вистината. Родителите најавија дека ќе продолжат со протестите секој ден во истото време, се до отпочнување на судскиот процес, а од текот на судењето ќе зависи дали блокадите ќе продолжат. За Сител, Трајан Ристовски.